Грчките царинарници ги спуштија рампите на граничните премини, заради што цел ден е блокиран товарниот сообраќај од Македонија кон Грција. Границата на Богородица, Меджитлија и Дојран денеска можеше да се помине пеш или со патнички возила, но со чекање од 1 час. Таква ќе биде состојбата сѐ до утре до 6 часот на Богородица и Меджитлија, до кога грчките царински служби ќе протестираат заради ниските плати, додека штрајкот на Дојран ќе заврши вечерва на полноќ. Заради најавената информација од македонското МВР за штрајкот на грчките царински служби, немаше гужва на граничниот премин Богородица. Во меѓуграничниот простор има само десетина товарни возила од соседна Србија и Романија. Утрово бил пропуштен патничкиот воз, но не и железничките композиции со стока кај Гевгелија. На Богородица денеска беше намален интензитетот на сообраќајот. Речиси немаше возила кои патуваа од земјава кон соседна Грција, каде патниците со возила мораа да чекаат и по 60-тина минути заради штрајкот на грчките царинарници, кои од тамошната влада бараат поголеми плати, но и подобар статус. Секој сат пушти 15 минути слободно. Има многу? Не многу, не многу. Ова е втор пат како грчките царински служби штрајкуваат. Тие летово на 1 јуни стапија во предупредувачки штрајк и пропуштаа возила наизменично на секои 2 часа. Освен на 1 јуни, граничните премини кон Грција годинава беа затворени и во февруари, кога штрајкуваа грчките земјоделци, при што штети трпеа македонските компании и превозниците кои заглавија во меѓуграничните простори.